Во првото видео од мојот YouTube канал решив да го споделам моето искуство со НЛП практичар програмата на Марина Анчевска. Доколку сте слушнале за таа програма и не сте сигурни што поточно може да понуди, дали вреди таа инвестиција за вас, што можете вие да извлечете од неа, го снимам ова видео со цел да ви помогнам секој од вас индивидуално да си ги одговори тие прашања. Е сега, откако сум сертифициран, откако ја завршив таа обука, според мене, оваа обука е за тебе ако си човек кој сака да го реализира својот потенцијал на едно повисоко ниво. Ако имаш идеи и желба за нешто повеќе во животот, имаш некои цели, но чувствуваш дека има нешто што те кочи. Не си сигурен што е тоа, дали си нешто, проблемот е можеби во тебе, сам се кочиш, можеби проблемот е во околината, во средината, околностите, но сметаш дека што и да е, тоа треба да се освести за да се продолжи напред. Оваа програма е за тебе доколку сакаш да го подобриш начинот на кој комуницираш прво и основно со себе, во оној внатрешен диалог, а потоа да ја подобриш комуникацијата и со твојата непосредна средина. Оваа програма е одлична за тебе ако сакаш да освестиш динамики од твојот фамилијарен систем и да откриеш, да научиш како твојата непосредна средина, твојата непосредна фамилија, твојата поширока фамилија, па дури и предците, некои минати генерации што можеби никогаш не си ги запознал, како сите тие луѓе оформуваат еден систем од енергија и спомени и емоции и постапки и како сите тие влијаеле ти да станеш човекот кој си денес. Оваа програма дефинитивно би ја препорачал и за сите вас што сакате да споделувате и да се, така да си олесните од проблемите што ги имате, од предизвиците со кои се соочувате во една групна средина, каде што има многу разбирање и нема осуда и си помагаме, барем така беше во мојата НЛП група, си помагаме, се советуваме и ги пребродуваме нашите проблеми. Во смисла на бенефити, јас можам да издвојам дека многу си го смирив темпераментот со оваа програма. Порано бев поизбувлив, попристрасен, но сега се чувствувам дека можам многу пореално да ги согледувам ситуациите и многу поразумно да разговарам со луѓето. Би издвоил од оваа програма и тоа дека со помош на НЛП обуката сега можам многу полесно да го разберам, да се разберам себе си како прво и основно, а потоа да ги разберам и татко ми и мајка ми, да го разберам брат ми, да разберам на едно подлабоко ниво сите тие меѓучовечки динамики. Се чувствувам дека на некој начин станав похрабар со НЛП програмата, дека со помош на оваа програма некако конечно се решив да почнам да работам како майндсет коуч, да го лансирам Sentinel и да почнам да се изразувам себе си преку постирање онлайн содржини. Тоа имав многу трема околу тие три активности порано и со години сакав да ги правам, но некако НЛП програмата мислам дека ми беше како онаа последна капка што ја прели чашата, но во позитивна смисла. Последното нешто што би сакал да го оздвојам како еден многу силен бенефит за оваа програма на НЛП практичар е што мислам дека многу малку се зборува за ова или воопшто не се зборува за ова, но јас ќе го издвојам сега, ќе ви кажам, тоа е дека секој учесник во таа програма има можност да добие бесплатен коучинг во рамките на програмата, заедно со групата и под водство на Марина. И тоа оди некако, нели, се бара волонтер, тоа е на волонтерска база, некој што сака да поработи на некој проблем, фамилиарен проблем, деловен проблем, личен проблем. И со помош на групата, со помош на Марина, сите се ствара една многу силна динамика на како здружено знаење, емоции, совети. И јас од мојата НЛП група видов многу луѓе освестија многу битни работи од нивниот живот и сакам тоа да го ставам можеби како најголемиот бенефит од оваа програма. Таквиот коучинг, сметам дека, мислам дека тоа се плаќа посебно вообичаено, но го добивате во склопот на оваа програма, секој индивидуално има можност да помине низ ова. Тоа беше сѐ во првото видео. Вам ви посакувам да бидете пофокусирани, да не се откажувате од вашите соништа и од вашите цели и да се сакате себе со тоа што ќе инвестирате во вашиот личен развој. Чао.